Во Русија се изразуваат сомнежи за тоа дали се уапсени вистинските луѓе за убиството на опозиционерот Борис Немцов. Коментарите доаѓаат еден ден откако осомничените се појавија пред судот во Москва. Блискиот сопартиец на Немцов, Илја Јашин, изјави дека инспекторите спроведуваат бесмислена теорија за исламистички мотив за убиството, со цел, како што вели, да се оттргне претседателот Владимир Путин надвор од огнената линија. Во Кабул, претставници на НАТО и предадоа радија, камери и друга комуникациска опрема на афганистанската армија. Говорејќи на настанот, заменик командантот на НАТО во земјата, генерал полковник Карстен Јакобсон, изјави дека афганистанските сили се покажале успешни во борбата против талибанците. Силите на НАТО во декември се повлекоа од нивната борбена улога во Афганистан, оставајќи во земјата редуцирани сили од 12.000 војници, за да продолжат со обука на афганистанските трупи. Population about improvised explosive devices. Во Белград неколку десетици луѓе одбележаа 24 годишнината од првите масовни протести против владеењето на поранешниот српски лидер Слободан Милошевиќ. Луѓето положија венци и запалија свеќи во знак на сеќавање на еден полицаец и момче кои загинаа на протестите.